И повторно се вклучуваме во живо од работничките спортски игри во мал футбол. Уште една утакмица која што ќе се одлучува кој ќе биде победникот на пенали. Ќе се изведуваат пенали помеѓу третиот надпревар, помеѓу екипите на угостители и приватни фирми. Резултатот во регуларното време заврши 0:0, без постигнати голови. И сега ќе проследиме пенали. Уште еден надпревар со пенали. Први ќе шутираат екипата на Малешевските еснафи или угостители. Еве го и Виктор Цоцовски. Навистина се покажа овој надпревар. Извонреден на голот на екипата на приватни фирми. И да видиме сега, Бојчовски е прв кој што ќе шутира. И погодува Бојчовски за 1:0 за Малешевските еснафи. Уште еден голман, Ипка Сулимановски, кој исто така се покажа во најдобро светло на овие работнички спортски игри. И да видиме сега. И постигнува гол Пармачки од екипата на приватни фирми. Резултатот е 1:1. Се игра на подобар од 3. Со нетрпение се очекува победникот и на овој надпревар. И 2:1. 2:1 водат момците од Малешевски еснафи. Големо нетрпение помеѓу играчите и публиката. И да видиме сега дали ќе погодат. И 2:2. 2:2. Стопроцентен учинок и на двете екипи до сега од два, од по два шутирани пенала. И брани Виктор Цоцовски. Брани Виктор Цоцовски. Одличен. Да видиме, тоа е одлучувачки шут за пласман во полуфиналето на приватни фирми. Да видиме сега што ќе се случи. И Сулимановски брани. Навистина интересно, Сулимановски брани, Ипка брани. Одличен на голот и Виктор, и Ипка. Навистина интересно станува тука во салата Македонски бранители во Берово. Атмосферата на ниво. Аврамски сигурен. И да видиме сега што ќе направат момците од приватни фирми. Уште еднаш погодуваат. Неизвестно е до крајот. Неизвестно до крајот. 3:3. Продолжува шутирањето, сега голманите ќе шутираат. Голманот Ипка му шутира на голманот Виктор. Дали голманите ќе го одлучат овој надпревар, победникот на овој надпревар? И Ипка победува. Ипка погодува. Сега следен е Виктор. Дали Виктор ќе шутира? Да. Виктор ќе шутира на Ипка. Возбудливо е тука. Возбудливо, многу возбудливо. Виктор Цоцовски му шутира на Ипка, да видиме, одлучувачки. И погодува Виктор. Погодува Виктор. Резултатот е изедначен. И голманите добри, и голманите постигнаа голови и бранат. Навистина, возбудливо, публиката е на нозе, публиката е возбудена.
prekrasen natprevar. Сите сме во очекување да видиме кој ќе биде победникот. И поведува. Поведува екипата на Малишевски Еснафи. Еве ги бодрат своите играчи. И да видиме, тоа е пак неизвестно, се уште неизвестно е тука. Седен кој што ќе шутира е фудбалерот од приватни и погодува. Водат момците од Малешевски Еснафи и сега на сцената го гледаме нашиот познат лик од Берово, господинот Черчек. И погодува. Дали ќе гледаме пенали до Сабајле? Неизвестно се уште. Кирби е тука. Кирби се спрема да шутира. Кирби се спрема да шутира на голот на Виктор Соцовски. И да видиме. Еве го Кирби. И одбранува Виктор Соцовски. Виктор одбранува. Кирби промашува, но се уште ништо не е завршено. На теренот се и следните играчи кои што треба да настапат на следниот надпревар. Ајтовски, да видиме дали ќе погоди. И Ајтовски погодува за пласман на екипата на приватни фирми во полуфиналето. Затоа се вели никогаш ништо не се знае. Еве ги, си честитаат спортски и пријателски. Многу интересен надпревар, возбудлив. Се до крајот, каде што екипата на приватни фирми издвојува победа на изведување пенали. Им честитаме на сите. И следниот надпревар ви го најавуваме. Еве тука ги гледате МВР, ОВР Берово, поточно полиција и армијата на Република Македонија. Овој надпревар можеме да го наречеме дерби на четврт финалето. Се очекува жестока борба и на двата тима и ќе се јавиме подоцна. Значи, третиот тим кој што се пласира во полуфиналето е тимот на приватни фирми. Честитки до нив и до сите други. Ке се вклучиме подоцна да ви представиме дел или сегменти од овој надпревар помеѓу ОВР Берово и армијата на Република Македонија.